Македонија влегува на НАТО пазарот со производство на дронови. Фабриката за муниција АТСМ од наскоро ќе почне да произведува 4 видови дронови за употреба во борби, но и во цивилни цели. Според најавите, земјава треба да се најде и на мапата на производители на мултифункционални дронови, кои што ќе бидат користени во воените арсенали на земите членки на НАТО. Министерката за одбрана Славјанка Петровска не открива детали. Техничките спецификации се класифицирани информации кои допрва ќе треба да се прецизираат. Во однос на техничките спецификации, јас се разбира дека не би објавувала сега што точно ќе содржи, затоа што дело тоа знаете дека се класифицирани информации. Меѓутоа се разбира веднаш штом ќе биде подготвен првиот дрон за демо презентација, повторно на наше големо задоволство ќе бидете. Мултинаменски ќе бидат заради тоа што во денешно време практично повеќе димензионалност или потребата од повеќе аспекти е се повеќе се наметнува. Така што тие ќе имаат способности да бидат испраќани во извидничко разузнавачки мисии, стручно да кажеме, меѓутоа се разбира ќе бидат способени и за борбени дејствија, но се разбира и за употреба во цивилни цели. Петровска ја посети фабриката АТСМ во Самоков, македонски брод, заедно со премиерот Ковачевски и вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битик. Ковачевски откри дека дроновите кои се планира да се произведуваат таму ќе бидат целосно производство на земјава. Многу скоро АТСМ ќе започне со серијско производство на 4 видови на дронови кои што ќе бидат опремени со вештачка интелигенција, кои што ќе имаат висок дострел, кои што ќе имаат соодветна носивост да можат да бидат опремени со соодветна опрема и кои што ќе бидат целосно произведени во Република Северна Македонија, согласно сите НАТО стандарди, и ќе можеме да ги гледаме во воените арсенали на НАТО земјите. Компанијата АТСМ е единствена фабрика во земјава за производство на малокалибарска муниција. Произведува повеќе од 120 милиони парчиња годишно, а до година се планира тој број да се зголеми и до 250 милиони парчиња. Регистрирана е на НАТО листата за производство. Помеѓу досега регистрирани околу 40 на компании во земјава.